Оваа социјална приказна, наречена „Јас можам да си играм со другарчињата“, се однесува на социјалната вештина за придружување во игра. Многу често, децата со аутизам не знаат како да и пристапат на група деца и да се придружат во играта. Во обид да им се придружат, неретко ја нарушуваат играта или разговорот и нивното однесување погрешно се интерпретира како проблематично. Оваа социјална приказна е пример за начин на подучување на социјални вештини за придружување на група. Содржината обезбедува перспектива за негативните постапки и дава насоки за позитивен начин за придружување во играта со поставување на прашања. Начинот на кој детето ќе им пристапи на другите мора да се прилагоди на неговите потреби и да овозможи функционална комуникација. Оваа социјална приказна е слободна за користење, модификација, бесплатна и отворена употреба, единствено за некомерцијална намена, при што треба да се наведе оригиналниот автор. Можете бесплатно да ја превземете од веб страната на Македонското научно здружение за аутизам.